Јас денеска дојдов на седница, очекувајќи да се избере нов претседател на Советот, затоа што беше поднесена оставка. Меѓутоа, ненадејно, пред самиот почеток на седницата, претседателот одлучи да не ја повлече оставката, тоа е негова работа, така да немам тука што да коментирам. Но тој вели дека разговарал со вас? Бев повикан на разговор, го видовте сите тоа, каде што му кажав дека ќе ја прифатам одлуката, иако се повлече, ако не се повлече, и тоа го кажувам пред вас. Негова лична одлука, реков, очекував нов претседател, но очигледно го имаме истиот претседател на Советот. Имавте ли проблеми претходно при комуникација, како што вели тој? Вчера дадов соопштение, нашите недоразбирања се познати, позната е причината, позната е од кога, тоа е кога се донесоа ДУП-овите, благодарејќи на гласовите од страна на ВМРО-ДПМНЕ и благодарејќи на неговата улога, од тогаш ги имаме тие нарушени односи, тоа не е тајна и се разбира дека не може да бидат исти односите после такво гласање, но ова е негов чин, тоа е ставот на советничката група, јас го прифаќам тоа, на крајот на криштата, тоа е индивидуален чин.